Ви поздравам вечера сите вас, драги браќи и сестри, и се радувам што можеме од вечера да отпочнеме една нова серија на виртуелни патувања или проучување. Ке имаме 7 предавања во текот на овие вечери кои се пред нас, односно во петоците, и ќе покушаме со Божја помош да ја посетиме Светата Земја. Тие интересни градови кои се запишани во Светото писмо, ќе видиме од библиска перспектива зошто тие градови се многу важни и за нас денеска. Вечера ќе зборуваме за Исус како Божјиот непроценлив дар. Ќе го посетиме Назарет и Витлеем. И ќе видиме зошто се тие толку важни градови. Што Библијата зборува за Витлеем, што зборува за Назарет. Значи, ќе почнеме едно виртуелно патување да ги посетиме тие свети места според Библијата, места каде што е запишана библиската историја. Вечера, како што спомнав, ќе го посетиме Назарет и ќе дзирнеме малце во Витлеем, да видиме што представува Витлеем и Назарет и зашто се тие толку важни градови и запишани се во Библијата. Ова серија носи наслов Исус 7. Значи, ќе имаме 7 станици попатни кај што ќе застануваме и ќе ги разгледуваме тие подрачја каде што Исус се движел, кај што Исус работел и на крајот Исус ќе умре, односно ќе воскресне. Значи, отпочнуваме ние вечерва како Исус, наш најдобар или Божи непроценлив дар. Кога зборуваме за даровите, почитувани, денеска знаеме дека сите луѓе сакаат да примат дарови и ние подаруваме. Дали поскапи или поевтини дарови, денеска луѓето се подготвени да даруваат. Меѓутоа, некои луѓе одат толку во крајности што подаруваат многу скапи подароци. Еве, например, ова слика што ја гледаме, тоа е еден автомобил Јагуар 220. Автомобил кој еден човек го купил, а контација дал на фабриката која го направила на почетокот $80,000. Бидејќи во годината ова фабрика произведува рачно само 250 примероци, односно автомобили. Значи, првин тој уплатил, како што спомнав, $80,000, а подоцна кога бил направен автомобилот да го подигне, доплатил, знаете уште колку? $507,000. Значи, вкупно, оваа лимузина, овој автомобил чини $587,000 за една кола. Интересно, тоа е многу голема сума на пари. Инаку, тој човек кај што живее и жена му кај што се движи, тој пат може се помени со Опел или со некоја друга кола. Меѓутоа, мажот сакал на својата сопруга да ја подари еден ваков подарок од $587,000. На Блискиот Исток исто така знаеме дека постојат многу богати шеици. Еве, например, втората слика што ќе ја видиме, слика која е направена од сребро, односно автомобил кој е направен од сребро. И тој шеик, овој автомобил сакал да го поклони, да го подари на еден свој најблизок роднина во семејството, како израз дека го цени многу. И замислите, овој автомобил, деловите се направени од чисто сребро. Од чисто сребро. И така, тој шеик сакал да ја покаже својата наклонетост и својата љубов кон овој член на семејството. Исто така, во Индија се има случајно, бидејќи Индија е претежно сиромашна земја, ние така ја третираме. Но еден човек порачал автомобил од чисто злато. Од чисто злато, и со тоа сакал да покаже дека едноставно Индија не е така сиромашна земја. Значи, овие делови на автомобилот биле направени рачно од чисто злато и украсено со племенити камења или метали, како ги нарекуваме ние. Значи, и тој бил автомобил изложен и луѓето се восхитувале. Значи, во светот има многу подароци кои чинат огромна сума на пари. Еве, еден човек на својата сопруга и подарил WC шолја златна, од чисто злато. Замислите колку чини таа WC шолја. Чинела $300,000.
Zar me možno? Čisto zlato. Pazite, to je čisto zlato, $300,000 WC šolja od čisto zlato. Jedan drug čovjek na svoje dete podaril igračka frisbee od $18,000. Zamislite. Nekoj naračal specijalna igračka jojo za $12,000. Zar me možno? Nova fotografija slednava, ne znam da li možda primetite, ova je stapica za gluvci. $12,000 platil čovjek. $12,000 za stapica za gluvci. Ja ne znam da li ta stapica lovi povek od jedna obična stapica od može 120 denari, od 2 evra ili od 2-3 evra. No, gledajte, lugito se razfarluvat so pari. Na toj način davat podaroci i sakajke da iskažat svoje to bogatstvo. Ja zvečerva, ke spomnam ušteden podarok, što go dobil čoveštvo to. Znajte koga? V dekembri 1903. godina. Ova istorijska slika, brakjata Wright, napravile sprava za letanje. Do toga što lugito ne letale, nemalo avioni, ne znajele, zborot avion ne se koristel. Ti je napravile jedna sprava, konstruirale sprava, što možela da leti. To je bilo nekada 10 dana pred Božik, pred 25. dekembri. I znate koliko kilometri letali, koliko metra? 60 metra. 60 metra poletali i padnal avionat, odnosno ovo letalo. I to je bilo senzacija, podrok na čoveštvo, na ovo opštestvo, na ovaj svijet. Za prvi pat lugito napravile letalo da letati. I poslije toga se bilo sve posovremeno i deneska se tije supersonični avioni. Međutim, brakjata Raj otišle do najbliskata pošta, napišeli telegrama do nizinata sestra, odnosno do tatkoto i majka mu na tije dvajca brakja. I evo što napišale vo telegramata. Deneska priletavme oddalečenost od 60 metri. Za Božik planirame da dojdeme doma. A vo malata pošta tamo na drugi od kraj, kaj što živela nivnata sestra i roditelite, poštarot ja otpečatil slednava telegrama. Odnosno, telegramata su tije zborovi i ja dal na ova žena, odnosno na nivnata sestra. Sestrata potrčela doma, ja otvorila telegramata i rekla: mamo, tato, momčinjata, našite brakja, doagjat za Božik. To je bila glavna vest koja se smetala za golem podarok na opštestvoto. Ove luge za prvi pat napravile sprava za letanje. Ja zvečera nema da zborom povike za razni drugi podaroci ili pokloni, ke zborom za jedan od najjakite, najsilnite, najblagoslovenite podaroci što gi dobilo čoveštvo nova zemlja. Ke zboruvame za Božjo dar. Evo što veli apostol Pavle. Blagodaram na Boga za njegoviot neiskažan dar. Toj dar što Bog go dal volikot na Isusa Hrista, ke bide predmet počituvani na razmisluvanje večerva za svite nas. To je jedna blagodarnost. Pavle veli, blagodaram na Boga, toj što go ima celi svet vo njegovi taraci. Tuka sme i nije. Ova je jedna simbolična slika za racete na majkata ili na tatkota koji go drži svoje to čedo v raci. Bog gi drži site raboti što se slučuvat, brake i sestri, nova zemlja. Da li nije sme podgotveni večerva? Da li nije sme podgotveni večerva da mu blagodarime na naši od Bog? Ovije dve balina slama, ke ne podsjetat na nešto što se slučilo pred 2000 godini. Sakam preko ova slika da ve odnesam vo Vitlejem, da se setime na Hristovo to ragjanje. Da se setime na toj veličestven nastan koji je zapišan vo Sveto pismo, vo Biblijata. Eve, da go čitame tekstot vo Luka 2. glava od 8 do 10. Znači, Hristovo to ragjanje bilo najaveno na nebesnata preskonferencija. Na ta preskonferencija možeš bi nemalo novinari kako deneska mikrofoni ili kameri, no tamo bilo celo to nebo, tamo bili angelite Božji, no od zemljata koji bili predstavnici? Pastirite, ti koji bili otvrljeni od opštеството, tije pastiri koji smrdili na životni, zašto se zanimavali su kozi, su ovci, su životni, koji ne bili prifateni mnogo od lugeto.
Едноставно бегали луѓето од нив. Но Бог те имале привилегија Бог да им се јави и да ја соопшти таа радосна вест. Еве што се случува, Лука 2 глава. А во тој ист крај, пастири нокева под ведро небо. Така е, пастирите спииле со овците. Тие немале некоја удобност, чувајќи го своето стадо. И одеднаш Господов ангел, гледате што се случува, Господов ангел им пристапи и Господова слава ги осветли, па се уплашија многу. Ангелот пак им рече: не бојте се, зашто еве ви ја најавувам добрата вест. Голема радост која ќе биде за сите народи. Интересно, Бог се јавува. Бог се јавува на овие пастири. И ми ја соопштува најважната вест во историјата на општеството. На таа пресконференција, небесна пресконференција, Бог се јавува, Бог им кажува многу важна вест. Која е таа вест? Еве го следниот текст. Читаме понатаму од 11 стих. Зашто денес ви се роди Спасителот во Давидовиот град, кој е Христос Господ. Приметите го ова Давидов град. Значи Витлеем е Давидов град. Очигледно Давид се родил исто во Витлеем. И затоа писателот Лука го поврзува настанот со Давида. Одеме понатаму. И ова ви е знак. Ке најдете младенче повиено како лежи во јасли. И одеднаш со ангелот се најде множество. Тоа се ангели кој го фалеше Бога, велејќи слава на Бога во висините и на земјата мир, а во луѓето добра волја. Наистина, каква пресконференција, почитувани. Ангелот се обраќа на пастирите, тие кои ги чуват стадата, ги чуват овците на ливадите, на пастирите. А во тоа време, па и денеска, никој не сака да биде пастир. Јас знам, луѓе дават по 500 евра, по 800 евра, не можеш пастир да најдеш. Нема луѓе кои сакат таму да бидат по 8 сати под ведро небо да чуват стока. Нема пастири. И тогаш пастирите биле отфрлени од општеството. Но Исус им вели, Бог им вели на тие: јас ќе ви се јавам. Јас ви јавам радосна вест. Денес се роди Спасителот на светот. Тие кои биле на маргините на општеството, браќи се, тие кои биле отфрлени, на таквите Бог и денес им се јавува. Зашто оние другите имат затворени срца, тие имат затворени уши и не може да слушат Божјата порака. Исус денеска сака да даде дар на тебе и на мене. Дали сме ние подготвени да го приеме тој дар? Интересно, кога го читав ова, по интернет најдов 2 изјави за луѓе кои кажеле што за нив представува најнешто во светот. Еве поранешниот председател на Америка Никсон, кога го прашале за него кој е најзначаен настан, еве што тој вели. Најзначаен настан во историјата на нашата планета бил кога човекот прв пат стапнал на месечината. За него тоа е најнастан. Кога ова го прочитал господинот Били Греем, познат проповедник од Светски глас, напишал свое размислување, еве што кажал. Најзначаен настан во историјата на нашата планета бил кога самиот Бог дошол на ова земја. И навистина би се сложиле и ние вечерва, верувам, со изјавата на овој човек Били Греем. Најзначаен настан во историјата на општеството не е што отише на месечината, зашто половина луѓе не верува дека отишле луѓето на месечината. Значи има кои не веруваат, имат кои веруваат, меѓутоа тоа не е најзначаен настан. Иако тогаш рекле астрономите мал чекор за што беше? За човекот, но голем за човештвото, така. Но сепак тука има секакви различити недоразбирања, но тоа не е важно. Важно, Били Греем вели, најзначаен настан во историјата на нашата планета бил кога самиот Бог дошол на оваа земја. И сега ние вечерот ќе се запрашаме кој бил Исус Христос. Јас знам, кога ја читаме Библијата, многу откриваме. Многу луѓе знаат, но и многу луѓе не знаат кој бил Исус Христос. Ајде да се запрашаме кој бил Исус Христос. Текстот вели во Галатаните 4:4, а кога се исполни времето, значи кога се стокмиле стрелките на часовникот, Бог го испрати својот син, роден од жена, роден под законот. Кој бил Исус Христос? Број 1,
Божи син. Второ, спасител на светот, центар на историјата на човештвото, централна личност на библиската историја. Значи, пред Христа и после Христа, Исус е тој столб, од каде почнува нова ера, нова година на живот или нов пат кој треба луѓе да го следат. Центар на историјата на општеството. Навистина, земската историја на Исус Христос е многу интересна. Библијата почнува со Исуса во Стариот Завет и завршува со Исуса. И ќе заврши светот со Исуса. Еве го тој текст пророчки кој го наоѓаме во прва книга Мојсеева, 3 глава, 15 стих. Тоа е непосредно кога Адам и Ева паднале во грев. Еве го ова пророштво дадено за Исус Христос. Јас ќе поставам непријателство помеѓу тебе и жената, помеѓу твоето семе и низиното семе. Тој ќе ти ја сотрува главата, а ти ќе му ја сотруваш петицата. Навистина, ова е едно Боже пророштво. Кога зборуваме за тој непроценлив Божи дар, кој Господ го дал на оваа земја, има многу проблеми тој дар да стаса до нас. Уште во Едемската градина сатаната успел да ја прелаже Ева, да го прелаже Адам, подоцна влегува во срцето на Каин и на Авел, и тој скокнува и губива својот брат. Тој Божи план почнал да се пореметува. Значи, тој дар кој требал да дојде е пореметено неговото патување. Но сепак, на крајот, Исус му стапнал на главата на старата змија, како овде што вели, тој ти ја сотрува главата, а ти ќе му ја сотруваш петицата. Навистина, Исус имал проблем и при неговото раѓање. Подоцна ние тој ќе го видиме. Значи, не само Ирод што сакал да го убие, туку и учениците имале проблем, односно сите тие луѓе кои го следеле Исуса, често пати земале каменови да фрлаат врз него, а Исус мудро се повлекувал. Значи, имал Исус многу перипети, имал многу пречки пред да ја оствари својата целосна намера. И така тоа библиско пророштво навистина се исполнило. Исус се родил точно на време, како што читавме пред малце во Галатите 4:4. Кога се навршило времето, вели Исус се родил. Ни подоцна, ни пред време. Точно Исус се родил на време. Второ, се родил во најавениот град. Кој бил тој град каде што Исус се родил? Во Витлеем, не во Витанија. Витлеем и Витанија се 5 километри, како Кавадарци Марена, да кажеме, или Возарци, пример. Писателот како не погрешил да напише, знаете, многу луѓе кога велат од каде си, од Кавадарци, а тој може и од Возарци, може и од Ваташа, може и од Глишич, но вели од Кавадарци, така. Замислите, овде писателот не погрешил нити Лука, нити Исаија. Точно кажал во кој град ќе се роди. Значи, можел да каже во Витанија или да направи грешка. Не. Точно градот бил одреден. Понатаму. Потекнувал од проречено племе. Од кое племе Исус потекнува? Дали се сеќавате? Тој е лав од кое племе? Јудиното племе. Интересно, подоцна ќе се навратиме повторно. Значи, преку јудиното племе ќе биде донесено спасението, како што најавил пророк Валам, таму некаде уште во Мојсеевите книги. Однапред е одредено времето. Ако читате во Данило, 9 глава, ќе најдете таму извештај каде што се вели дека во кое време, во која година, под кое владење, под која управа ќе биде Исус. Не да му биде отсечена главата, туку ќе биде растмат. Како не погрешиле тие пророци, почитувани? Па не може да погрешат, зашто тоа е Божје провидение. Бог ги водил рацете, односно им кажал информации на тие писатели што да запишат. Погубен точно предскажано време, дека тоа ќе биде Римска империја, кој ќе владеат со железна дисциплина, како е верно Словото Господово. И пишува таму дека ќе воскресне третиот ден. Како што пророштвото вели, како што Јона, колку дена беше во утробата на рибата? 3 дена. И така вели, Синот човечки ќе биде во утробата на земјата. Гледате како е верно и точно предвидено. Еве нова фотографија. Питер Стонер, астроном и математичар, изјавил во своето списание кој се вика Наука зборува, напишал веројатност дека 8 пророштва
може да се исполнат во ова бројка, ако може да ја прочитате во ред. Значи 8 пророштва може да се исполнат. И ти нешто да кажеш после толку години да се исполни. Но замислете, овие Исус има 48 пророштва. За Исус има 48 пророштва кои се дословно исполниле. Веројатно са да се исполнат ова бројка. 1 према 124, овде имате бројка. Ова 1 према 10. Тоа е огромна бројка, цифра, што не може да искажеме со своји зборови. Но тоа се исполнило. На крајот од краиштата, кога ќе отвориме последната страница на Библијата и ќе видиме дека тие Божи пророштва, 48 за Исуса, 100% биле исполнети. Интересно, тие пророштва се исполниле така. И зато денеска Библијата е на високо ниво, на високо место по веродостојноста. Треба и мора да ја веруваме на Библијата дека е Божје писмо. И сите пророштва кои се дадени се верни. Ајде на почетокот да дзирнеме малку во Назарет. Назарет е град, денешниот град, еве го овде, гледате ова фотографија. Има некаде околу 100.000 жители. А во времето на Исуса Христа, Назарет бил една голема паланка или големо село. Немало 100.000 жители во времето на раѓањето на Исуса. Односно животот на Исуса што го поминал во Назарет. Денеска Назарет е населен претежно со палестинци. Тие управуваат со тој град. Меѓутоа, овде гледаме една црква. Ова е црквата или местото каде што по традицијата се мисли дека овде Марија добила повик од Бога и се јавил ангелот дека таа ќе биде мајка која ќе го роди Исуса. И според тоа, овде е направена е црква. Гаврил и се јавил на Марија дека преку неа ќе дојде Исус на овој свет. И интересно, еве го текстот што ќе го прочитаме заедно. И откако дојде, ќе изникне фиданка од јесевите пенушки. Стебло ќе никне од нејзиниот корен. Господовиот дух ќе почива на него. Дух на мудрост и на разум, дух на совет и на сила, дух на знаење и на страх. И се насели во градот наречен Назарет, за да се исполни реченото од пророците дека ќе се нарече Назареец. Исус не е роден во Назарет, но одраснал во Назарет. Гледате пророштвото како е дадено од страна на Исаија, 700 години пред да се роди Исус. Проречено каде ќе се роди, кој ќе го роди, како ќе се роди, каде ќе одрасне. А Лука тоа го потврдува, односно Матеј. Значи, овде Матеј зборува дека Исус ќе порасне, ќе одрасне. 30 години Исус живел во Назарет. Само 3 години бил патувачки човек, кој патувал низ Палестина и според писмото како што ни го назначува. Но интересно е ова да го нагласиме. Овде сум напишал Назарет, фиданка, стебло. Зборот Назарет во наш буквален превод значи стражарница или кула. Стражарница знаете што е? Кај што стои војник да стражари или кула. Но ако повеќе го наблюдуваме тој збор, археолозите 1962 година во Цезарија пронашле записи кои го спомнуваат градот Назарет. И тамо во тие белешки Назарет не е со З, туку со Ц. Значи, би го прочитале Нацарет. И сега го менува смислот зборот Назарет, рековме, значи стражарница или кула, а кога ќе го ставиме место З, Ц, доаѓаме до зборот фиданка или стебло. И затоа овде пророкот вели, ќе изникне фиданка, пенушка, стебло ќе никне од низиниот корен. И токму тоа се исполнило, браќи и сестри. Колку е Господ верен. Матеј тоа ќе не го потврди во втората глава и ќе се нарече Назареец. Навистина, кога би имале прилика, ние сега виртуално одиме преку слика, но ако отидете таму, ќе најдете ова црква. Ова е местото каде што се верува дека тука Марија добила повик од Бога. Гаврилу и јавил дека ти ќе го родиш Спасителот на светот.
Interesno, Marija bila mlada devojka. Ta nemala poveke od 15 do 18 godini. Znači, bila mlada. Bog je rekao, ti ke bideš sredstvo, ti ke bideš v sušnost omot za ovaj podarak što sakam da go dadam na lugeto. Preko tebe, toj podarak Isusa ke go vnesam v istorijeta nova planeta. I ovdje, ako vlezete vnatre, znači ovdje ima vrata golema, i evo ja gledam сега ta vrata železna, i ovdje v sušnost iscrtano celiot Hristov život. Od njegovoto rađanje, od njegovoto krštevanje, rasnuvanje, voskresenje. Tuka je znači kako maketa koja ke dojde čovjek vnatre i ke vide ta vrata, znači ta crkva se narekova Isusovo rađanje, odnosno predrađanje koga Marija dobila od Boga poraka deka ke bide ta majka koja ke go rodi Isus. Evo vnatre ušte jedna slika, može da vidime kako to izgledalo. Ajde se ke odeme čekaj po natamu i da otideme do Vitlejem. Zborot Vitlejem znači kuća na lebot. Interesno, gledajte kada je Nazaret, a kada je Vitlejem. Ne je to malce blizu, ni malko ne je blizu. No Bog, ke go potikne Josifa i Marija da dojdat ovdje u Vitlejem na povik, odnosno bidejki imalo dekret od Cezar da se napravi popis na žiteljite. I ti trebali se vratati ovdje od svoj roden kraj i tamo da se izvrši toj popis. Zato malce podosno ke kažeme povike. No, sakam da ve povrzam sega, v Starijem Zavetu su jedna slučka na žena po ime Noemina. Ta živela v Vitlejem. So mažot i su dve te deca. No, v jedan moment ovdje nemalo povike hrana. Interesno, v kuće na lebot nemalo hrana. Bi reki Vitlejem znači kuće na lebot. I mora da pobegnat vo Moav, vo neznabožički predeli, tamo da živjat so semejstvo to. Decata porasnale, se oženile, mažot počinal, decata počinale. Ova žena Noemina ostanala zajedno so svojite dve snaji. Ruta Moavkata na kraju tajem veli, mažete vi se počinati, ve molam vratite se nazad. Najdete si drugi maži da živejete. No Ruta što je veli? Ne. Kada ti ke pojdeš, ke pojdam i jas. Tvoj od Bog, moj od Bog. Taka Ruta su Noemina se vraćat povtorno ovdje u Vitlejem da go prodolži svoj život. Ovdje Noemina kako vdovica, ke go pronajde voz, se kjavate. I ti ke sklučat brak. I ta zajednica brašna ke se dobije dete. Potomok. Odnosno, kako što Biblijeta zborova, ovi potomok ke bide predslika na Isusa Hrista. Isus ke se rodi od ta loza. Znači, Isus ke se rodi vo to judino pleme. I zato mnogo interesno je koga Biblijeta go istaknuva Vitlejem. Rekov me pred malko deka Vitlejem najvjerovatno je Davidov grad, deka je roden i sami od David. Tuka v blizina na Vitlejem David gi čuval svojite stada ovci. Tuka prorok Samuilo go povikova Davida i go zacaril da bide go pomazal za car na Izrael. I zato zaključujeme počituvanje deka Vitlejem je mnogo važno mesto. I сега еве što veli Biblijat. A ti Vitlejemu, Efrato, najmali od među judinite knezovi, od tebe kem izlize onoj koji ke vlade su Izraela. Njegovo to poteklo je od davnini, od večnih vremenja, da bideme načisto. Isus ne poteknuo od Vitlejem, on poteknuo samo kako čovek, a kako Bog, Isus je od večnosta. To nego kaževa Mihej, da ne go zaboravimo od vid. Isus ima samo zemsko poteklo preko Marija, a večno poteklo njegovo je od večnosta kako Bog. I zato ovdje veli, njegovo to poteklo je od večnih vremenja. Isus samo se otelotvoril, za da se dobliži do čoveštva to. Interesno je deka ovdje gledame ovaj dar koji Bog go spakoval preko Marija da bide rodeno deteto i da dojde do naše vreme, da ne bide poblizu. I zato deneska eve ova slika, možda vidime sega,
Ovo je местото на Христовото раѓање. Витлеем, цар Константин ја изградил ова катедрала или ова црква. И денеска тука доаѓаат стотици и илјадици туристи во Витлеем да го видат местото на Христовото раѓање. Бидејќи ова е историски многу интересно. Значи, денеска луѓе доаѓаат од цел свет и едноставно таму сака да... Ајде да влеземе ние. За да се влезе во таа црква, мора секој да помени за ова полуврата. Значи, врата не е висока, за да не влегуваат луѓето со коњи, како тие што биле војници во тоа време, намерно направена така куса врата да секој се поклони, всушност символично се поклони пред царот, пред Исуса Христа. Значи, мора да се наведне и да се влезе внатре. А внатре што има? Еве да видиме што има внатре во самата црква. Значи, тоа се простории, се одржуваат разни предавања, но тука длабоко има една пештера внатре, се верува дека тука Марија била со бебето. Тука Исус се родил. Знаете, во тоа време луѓето живеле во мали куќи, во колиби, а историчарите забележале дека секоја колиба, односно доле во подрумот ги чувале овците, стоката, а озгора тука биле луѓето, кај што заедно со својата стока живееле. И тука, значи, во таа пештера, која се верува дека е оригинална, или местото каде што Марија го родила Исуса. И овде има една звезда, значи, тоа било токму местото, кај што таа сребрена звезда го значува местото каде што Исус бил роден. Лево и десно, метар од оваа звезда и десно или лево, Марија го ставила своето бебе и го повила. Тој е почетокот на приказната или настанот за Исуса Христа. Тоа бил мигот кога Библијата верно го прорекла ова место и начинот како ќе се роди и каде ќе се роди Исус. Тој драгоцен небесен дар ќе се роди токму овде во Витлеем. Еве, тоа е таа прилика и слика, значи, која означува дека Исус овде Марија, неговата мајка, го родила. И сега, ево уште една фотографија, овде Давид ги напасувал своите овци. Тоа е Витлеем, денешна слика. Значи, денеска Витлеем постои, тука Давид бил помазан за цар, тука тој ги чувал своите овци, стада на овци. Интересно, да се навратиме сега наназад во Лука, кај што еден ден дошол ангелот и ја соопштил таа радосна вест на Марија дека таа ќе биде мајка која ќе го роди Исуса. Ангел Гаврило и најавил на Марија дека таа ќе биде мајка на долго очекуваниот Месија. Детето кое треба да го роди ќе го нарече Исус, ќе биде родено од Светиот Дух. Пораката на ангелот била во склоп со пророштвата на старозаветните пророци. Интересно, овде треба да нагласам дека Марија, рековме, била млада девојка. Бог лично и се обраќа. Дека таа е одбраната. Таа ќе биде тој омот. Тој Божи подарок небесен ќе биде спакуван преку неа и тој подарок ќе биде даден на луѓето. А што мислите? Дали Марија можела да го одбие тој подарок? Односно тој што Бог сакал да го искаже преку неа. Можела, така? Можела таа да каже, па чекај Боже, ајде мојата комшивка е поубава, попаметна е, па од мојот клас има поубави девојки, земи некоја од нив да биде мајка. Или да каже, Господе, јас сум премногу зафатена. Господе, па има посовремени девојки од мене. Може јас ќе одам сега на интернет, морам да одам во диско. Не, Марија не наоѓала изговор. Таа кажела, Господе, нека биде Твојата волја. Мислам дека, почитувани, денеска нова наша генерација, денеска ова наша генерација, и треба Марии повеќе, кои ќе бидат со отворено срце да го прифатат Божиот подарок. Денеска многу луѓе и млади и стари го одбиваат подарокот кој небото ни го дава, а тој е вечен живот преку Исуса Христа. Денеска дали сме ние подготвени да го приеме тој дар
na novijot život. I zato vam Luis kažal, celata prikazna se stesnува се додека не дојдеме до една точка, мала точка, толку малечка колку врвот на една стрела, до една млада, нежна еврејка на колена. Доаѓа ангелот и вели, ти си одбрана. Имало и други попаметни девојки, поубави можеби, полични, повисоки, згодни. Исус вели, ти ќе бидеш таа која ќе го носиш тој омот, ќе го облечеш тој подарок, за да го примат луѓето, односно ова човештво. Наистина, браќи и сестри, Исус се родил. Исус, името Исус. Знаете што значи? Еве го текстот. Тогаш ангелот ја рече, не бој се, Марија, зашто си нашла милост пред Бога. И ете ќе зачнеш и ќе го родиш, и ќе родиш син. И ќе му го дадеш името Син. Истина, Бог никогаш не ги презира, браќи и сестри, младите луѓе. Бог ги сака младите луѓе. Како што Марија е сакал, тој ги сака и денешните млади. Но тие млади треба да бидат со отворено срце, да го примат Христа, да го примат тој небесен дар и да живеат со него. Томас Кинкейд, човек кој слика слики за Нова година, за Божик. Тој ги представува тие слики со најдобри пейсажи, со најдобри идилични слики. И на тој начин сака да го улепша светот, дека е убаво место или убаво било времето, местото каде што Исус бил роден. Не е тоа така. Не е точно. Ова слика е навистина прекрасна кога ја гледаме, кога ја посматраме. Хармонична слика. Просто нема место за грижа. Но да го прашаме Јосифа како му било тогаш во тоа време. Немал пелени, немал оној основен, ги немало они основни работи за едно бебе. Немало беби микс, немало млеко, немало чај. Немало ништо за едно бебче, како денеска мајките кои се тресат, дури црква не доаѓат само да им угодат на своите деца. Не, Марија и Јосиф се биле загрижени. Не била сликава нивна како ова фотографија што сака да ни го покаже. Денеска може да најдеме ние 100 изговори, но Марија и Јосиф били уплашени, но сепак тука биле животните, може вратите биле отворени, промаја, тоа било пештера, тоа било место за стока, а не да се породи една девојка или мајка. Навистина, може ние денеска да ги карикираме работите, но стварноста била сосема подруга. Пред Нова година една мајка со своето трогодишно детенце тргнала во шопинг, ние што велеме, или во продавница, кај што има големи салони, и трчала од продавница до продавница, држејќи го своето 3-годишно детенце. А тоа сакало секојаш да се отпушти и да отиде по свој пат. А мајката купила една чоколадо и му давала парченце по парче да детето биде мирно и да оди по неа. Но така одејќи одеднаш се свртила, а го нема малиот. И била загрижена, а тоа стотици луѓе поминувале низ ходниците. И се свртила кај еден излог и го видела малиот како гледа во излогот. Се приближила до малиот и му рекла, сине, го фатила за рака и му рекла, сине, побрзај, мора да одиме. До крајот на денот имам 100 работи кои треба да ги завршам. А малиот се свртил кон мајка му и знаете што рекла? Мамо, еве го малиот Исус. А на излогот, знаете, прават оние фигури од Исуса во очи Божик. Мамо, еве го малиот Исус. А мајката одговорила, сине, остави го сега Исус, немаме време за него. Јас имам многу работа. Прашен за нас и за сите нас кои не следат, браќа и сестри, имаме ли ние време денес за Исуса? Или сме окупирани толку со работа, што немаме време да подзастанеме и да го приеме тој дар небесен во ликот на Исуса Христа. Дали сме денеска подготвени да го приеме Исуса Христа? Ајде да кажеме 2-3 збора и за Јосиф. Кој бил Јосиф?
Јосиф бил, вели Библијата, столар. А столарите во тоа време не само што обработувале дрво, правиле разни работи, тие граделе куќи. Куќи граделе. Денеска тоа во модерен стил би значило клуч на рака. Толку бил способен. Тој имал планови според кои работел. Бил силен, млад и сакал да се ожени. Ја засакал Марија, млада девојка, 15 до 18 години. Се вериле, што би рекле, се армасале, заруки направиле и веќе била договорена свадба. Зашто бил вреден, имал доволно пари да направи свадба. И така еден ден слушнал, приметил дека нешто се случува со Марија. Таа била бремена. И затоа не сакал да прави скандали, сакал тајно да ја отпушти. Во тоа време, според законите на Израел, стариот Израел, бил обичај да се каменува девојка која ќе забремени пред брак. И таа вечер, кога се кршил во сон Јосиф, дали да постапи така или да ја земе, му се јавува Бог, му се јавува Божиот ангел, да читаме. Но штом го намисли тоа, ете, Господов ангел му се јави на сон и му рече: Јосифе, сине Давидов, не бој се да ја земеш Марија својата жена, зашто зачнатото во неја од Светиот Дух. Таа ќе роди син и ти ќе му го дадеш името Исус, зашто тој ќе го спаси својот народ од нивните гревови. Тоа било шок сега за Јосифа. Бог интервенира, небото интервенира. Му се јавува небесниот ангел. Јосиф бил збунет. Што да прави сега? Јосиф правил план и според план тој правил куќи. И сега му се моли на Бога, вели: Боже, едноставно не разбирам. Јас сум мајстор, градител на куќи и обично планирам однапред. А сега ова не го разбирам со Марија. Ние испланиравме венчавање, јас немав контакт со неја, а таа остана бремена. И затоа Господ се јавува, му ја соопштува правата вистина за Марија. И тоа што си рекол: Боже, ворете. Значи ти имаш план, Боже, ти работиш според некој план. Го прифаќам тој план, да додам по тој пат кој ти си го поставил. И сега Јосиф разбира, браќи и сестри, и рекол: во ред, може да се здружиме. Фала ти, Боже, ја зема тој Марија, ја зема Марија да му биде жена. Што направил Јосиф после раѓањето на Исуса Христа? Што направил, браќи и сестри? Па Јосиф имал таква радост, таква сила да работи во својата работелница. Замислите, со песна работел. Зошто? Ја имал единствената привилегија во цел свет да воспитува дете кој ќе биде иден цар на целата вселена. Тој да го чува тоа мало суштество и Бог тоа му го доверил. Навистина Јосиф уживал што можел да биде оној воспитувач на Исуса Христа. Но, како луѓето денес, а и во тоа време, реагирале на чудата? На жалост, во тоа време чудно се луѓето однесувале. Например, еве овде на сликава имаме Јелисавета, која исто така во позни години зачнала и родила дете. Како се викаше тоа дете? Јован Крстител. Таа била примена со радост во општеството. Се веселиле роднините, пријателите, направиле прослава. Но кога дошло на ред да се роди детето Исус, Марија била отфрлена од општеството. Марија не била прифатена на позитивен начин. Иако таа го носила Спасителот на светот. Среќа во тоа време што немало закон за абортус, како денеска. Би ја притиснали роднините. Би рекле: мораш да абортираш. Тоа не е добро. Но, фала на Бога, што Марија била посветена жена. Верна Господа. Таа го носила детето Емануило, што значи Бог со нас. Благодарение на Марија, на незината верност, тој подарок таа го спакувала, браќи и сестри. Подарокот Исус денеска ние го имаме. Императорот Август,
koji во тоа време управувал со Палестина, издал наредба за попис на жителите. Тој, вели историјата, направил 3 такви декрети, еде го текстот, а во она време излезе заповед од царот Август за попис на сите жители. За време, значи, на неговото владење, такви декрети или наредби имало 3, но имало и повеќе, кога се однесувало за некои провинции. Зборот, кога го читаме, изразот целиот свет, а овде во нашиот превод, зашто јас гледав друг превод, вели за сите жители, се мисли на цела Римска империја, не за целиот свет воопште, за цела планета. Туку кога вели за целиот свет се мисли на Римската империја кај што тие владееле. И за време на неговиот живот била издадена таа наредба. Инаку, императорот Август се сметал за божество. Неговата личност покажувал дека тој е Бог во човечко тело. Тој што ќе каже, тоа е. Ако крене рака, за да се некој убие, ќе биде убиен. Меѓутоа, тој бил како несвесен што се случува, дека неговата наредба е всушност исполнување на Божјето пророштво. Да Јосиф и Марија од Назарет да отидат долу во Витлеем за попис. И еве го текстот. Ги сибна владетелите од престолите, а ги воздигна смирените, гладните ги насити со блага, а богатите ги отпушти празни. Го прифати Израел својот слуга да си спомни на милоста. Бог е тој почитувани кој управува, не е Цезар. И денеска има многу Цезари. Се ударат во гради дека тие се владетели на своите држави. Не. Бог е над сите. Ние сме само на минување. Ние сме на минување. Денеска сме, утре не сме, како што вели псалмиста Давид, како цвеќе кое се суши и вене, како трева која се коси, ја нема, како магла сме ние, денеска сме, а утре не сме. Бог е вечен, тој ги симнува владителите, тој ги поставува владителите, главните ги наситува со блага. И затоа денеска Бог ни вели на сите нас, радувајте се, бидејќи дојде Спасителот на светот. Дали сме ние радосни, браќи и сестри? Дали сме ние радосни што Исус дојде спакуван преку Марија, преку раѓањето на тој Спасител? Тој подрок денеска ни се нуди на сите нас. Дали ќе го прифатиме или не? Мартин Лутер еве што кажал. Христос би можел да се роди 20, 100 пати, 1000 пати, но тоа нема ништо ако при тоа не се придружиле ангелите. Без објава на ангелите тој момент би останал незабележан, како да не се случило. И навистина, ангелите ја соопштиле таа радосна вест на тие отворени пастири. Радувајте се. Слава на висините, а помеѓу вас како? Добра волја. Денеска треба да владе добра волја меѓу луѓето, а денеска, на жалост, луѓето се разединити. Се гледат преку ова или преку она. Тука, нова место, тука близу Витлеем, пастирите ги чувале своите овци. Тука ангелите дошле, ја соопштиле таа радосна вест. Но, на жалост, во Витлеем немало место. Замислите, Јосиф со Марија на магаре. Марија веќе тешка, чувствува дека наскоро ќе се породи. Јосиф звони на секоја врата, од центарот на Витлеем па до крајот. Сите велат, извините, Господине, полни сме, пописе, доаѓаат стотици луѓе од сите градови. Немаме место. Оди кај комшијата, оди подолу, може би таму ќе најдеш место. Овде нема место. Има ли место, Исус, во твоето срце вечерва? Има ли место, Исус, во моето срце, во нашите срца? Дали има место за тој подрак да го примиме? Или ќе кажем, Исусе, сега сум зафатен, немам време, дојди утре. Вы знаете, оној пример сум го кажувал, кога еден човек се молел за нова година да му дојде Бог, Господ на гости. Цела година се молел и слушнал глас преку годината, ќе дојдам, пријателе, чекај ме, таму на 31 декември ќе дојдам, ќе бидам твој гостин. Човекот направил богата вечера. Се приготвил,
Полека денот одминувал, ги тргнал рулетните, седнал близу прозорецот и гледал долу, дали ќе се појави некој човек. Некаде пред да зајде сонцето, доаѓа еден човек, звони. Гледа низ пенџерото, некој просек, а не е тоа Бог, не му отворил. Потоа доаѓа друг, трет човек. Звонат луѓе, но не личат на Бог. Тоа се обични луѓе, уличари, просјаци. Дошло 12 вечерта, прекршил сатот на 1. Тој се почнал да се нервира и да се прашува: Боже, што се случува? Клекнал и рекол: Боже, направив добра вечера. Се приготвив да дојдеш да ме посетиш. Тебе те немаше. После неколку секунди Бог му се јавува: Драги мои пријателе, јас 3 пати доаѓав, ти не ми отвори. Ама како, Боже, јас не те приметив? Да, дојдов во ликот на тие просјаци. Жал ми е што не ме отвори. Имаме ли ние време? Имаме ли ние место, почитувани, за Исуса вечерва? Овие во Витлеем, на жалост, биле толку со окупирани со други работи, немале место. Но имале тројца други време и место да го посетат Исуса. Тоа биле мудреците од Исток. Тие луѓе ги читале пророштвата кои се однесувале на Месија и биле убедени дека нивното GPS, таа звезда која виделе ќе ги однесе до вистинското место, таму кај што се родил Исуса. Да ви открием нешто. Знаете колку патувале километри овие тројца луѓе? 1000 километри поминале од своето место до Витлеем. Од тука до Загреб има отприлика 1000 километри. 1000 километри патувале пешки и со своите камили. И навистина, најпосле стигнале во Витлеем. Ги проучувале еврејските списи и пророштвата кои се однесувале. Тие заклучиле дека дошло времето за раѓањето на Месијата. 1000 километри патувале. И на Марија и на Јосифа им објасниле зошто дошле. Со голема почит им дале големи подароци. Дали ќе се сетите кои подароци ги подариле? Злато, темјан и смирна. Зошто? Каква е символиката на тие три подароци? Златото како метал на кого се подарува? На царот. Така. Понатаму. Темјанот е наменет за Бога. Темјанот е символ на молитвите, нели, кога се кади. А смирната зашто се употребувала? За мртовците, да не мирисат. Тоа е смирна, знаете, мириса. Сите тие работи три Исус ги обединувал во себе. Тој е цар, така? Тој е Бог и тој ќе биде мртов еден ден, кога ќе умре, кога ќе биде распнат. Но тие почитувани мудраци донеле четврт подарок. Знаете кој бил четвртиот подарок? Тие се донеле самите себе и се поклониле пред царот на вселената. Тоа е обожавање нивно. Дали ние се подготвили не да донесеме сребро, злато, нема е потребно на Бога злато, ниту темјан, ниту смирна. Бог сака да се подариме себе си, да се поклониме пред големиот Бог, тој кој ќе дојде наскоро во ликот на Исуса Христа. Навистина, при крајот на ова размислување, сакам да прашам, што можеме ние денеска да направиме за Исуса? Тој ќе дојде наскоро по втор пат. Од животот на Исуса Христа може да се научиме следниве работи, а тоа е понизност. Понизен Бог, како појам, било целосно непознат во тогашниот свет. Немало понизни луѓе. Тоа го гледаме и кај 12 апостоли, кога Исус бил во горната соба и кога ја соблекол горната наметка и почнал да ги мие нозе. Сеќавате? Имало ли понизни луѓе тогаш? Немало. Ни Петар, ни Јуда, ни останатите. Сите чекале друг тоа да го направи. А Исус ја соблече наметката, клекна, се понизи и почна да им ги мие нозете. Замислите, Бог
ни покажува на дело понизност. За Бога постоело мислење дека е силен, агресивен, семоќен и владе како некој деспот. Таква слика луѓето создавале за Бога. Исус сакал да ја скрши таа слика, извитоперена за Бога. Исус доаѓа на свет во понизност, во најслаб облик како бебе. Бог станал толку мал, како би можел човекот да се осмели да му прииде. Ако Исус дошол како цар на коњ, луѓето би се плашиле да му приидат. Интересно, 2007 година, кога британската кралица заминала во Соединетите Американски држави и тогаш беше Џорџ Буш помладиот како председател, таа со себе од Англија ги повела докторите, имала личен доктор, личен забар, лична фризерка, имала десетици алишта, скапоцени, фустани и цела група која ја прателе на слуги. И знаете колку чинело незиното патување до Америка и назад? $2 милиона. Каква раскошност, какво расфрлување. За разлика од овој, од Исуса, дошол како понизен, во слама и во кал, меѓу смрдливи животни, тука кај што смрдело, Исус се родил. Не во некоја палата, не во некој луксузен хотел, не во некоја луксузна болница, приватни, кај што ќе платиш 1000 евра и ќе се породи жената. Не сум против тоа. Секако, живееме сега во еден друг свет. Но Исус се понизел и се родил меѓу животните. Таму, меѓу сламата. Таму, кај што не било пријатно, а поготово за една жена која раѓа дете на свет. Уште нешто. Од Исусовиот живот може да научиме една порака, а тоа е важноста на заедницата. Исус ги сплотила луѓето. Исус ги спојува. Мудреците во групата ја следат звездата и заедно го пронаоѓаат. И кога го пронашле, не вели да ја ќе си заминам. Не, тројца дошле, тројца си заминале. Мудреците знаеле наместо земските великани треба да го одберат Исуса, кој е најдобар пример. И сега прашање за нас, кој го поставив во текот на ова размислување, има ли место во животот на луѓето за Исуса во овој 21 век, за тебе и за мене? И мудреците од запад би може да го откријат патот до Исуса. Ние живееме во еден ненормален свет, почитувани. Денеска се водат многу борби околу Исуса. Некои го негираат, некои велат дека Исус е бајка, дека не постоел. Луцифер, старата змија, уште на почетокот пошла да го напаѓа Исуса, знаејќи Исус ќе биде спасител. Тој сакал да го спречи неговото раѓање. Уште таму во Стариот Завет, Луцифер го напаѓал Исуса од мигот на неговото раѓање. Веќе од самиот почеток на неговиот живот сакал да го убие преку Ирода. Толку многу работи има и во нашиот живот, што тој сака да ги замолкне во врска со Исуса. Ке ти предизвика болест, ке ти предизвика некој пореметување, да не можеш да дојдеш во црква, да не можеш да читаш Библија, ке ти ослабне видот или слухот, ке ти кажеш, па јас не можам тоа да го работам, зашто не гледам, не слушам. Тоа се дела на ѓавол да те спречи да не го примиш тој подарок што Бог ни го нуди. Сушност, Исус ни нуди и приступачност. Исус е толку приступачен. Бог преку едно новороденче му отвара врата на човекот. Што може да биде поопасно од едно бебенце? Се плаши ли ти? Дали се плашим од бебе? Кој се плаши? Па тоа е мило, тоа е нежно, тоа е невино, тоа е убаво суштество, бебенце, така? Тој нам ни се приближил прв, да му се и ние храбро приближиме. И што Бог порачува? Бог ги сака они кои не се вклопуваат во сликата. Бог ги сака тие кои се отфрлени на маргините на општеството. Бог ги сака сите, но тие, првите, немат време за Бога. И затоа Бог се служи преку мудреците, Бог се служи преку пастирите. Понатаму, преку Христа добиваме доверба и надеж. Во Христа светот има нова надеж. Неговата милост не учи како разумно да го живееме својот живот. Значи, Бог испраќа порака, почитувани, на светот преку своите следбеници, укажувајќи им на можноста за преживување
и остварување на своите соништа. Но ние живееме во еден чуден свет. Сигурно сте слушнали како некои големи компании, производители на автомобили, дават изјава и ги публикуваат своите автомобили. Дали нешто направиле погрешка, стотици, илјадници автомобили ги публикуваат. Прочитав дури една книга била повлечена за рецепти, зашто таму бил испуштен една реченица кај што рецептот не би бил комплетен ако ја нема таа реченица за некоја состојка. Луѓето прават грешки. Живееме во еден навистина ненормален свет. Човештвото оди по пат на немири и зло во 21. век. Но затоа тука е нашиот непроценлив Божи дар. Исус Христос. Спакован, кај што нема грешки. Луѓето прават грешки, прават автомобили, но се појавуваат грешки. Тој подрок што ни го нуди небото, во ликот на Исуса Христа, нема почитувани грешки. Има ли место Исус во твојот живот? Прашање на кое треба веднаш да одговориме во себе, во својот ум. Да не чекаме утре, зашто утре може да биде доцна за некој од нас. Денеска е време да го прифатиме тој дар. И Господ нека не благослови и нека ни помогне да навистина вечерва го посетивме и Назарет и Витлем. Две важни места на Исусовото раѓање, но и на Исусовиот живот. Места од каде што зрачи љубов, радост, мир. И Господ нека ни помогне сите ние да го прифатиме тој небесен непроценлив дар. Амин.